чест ми е да упатам благодарност до председателот на Европската комисија Жан-Клод Јункер, кој избра Република Македонија да биде прва од земјите од оваа негова посета на Западен Балкан, при која ќе ги запознае граѓаните и политичките лидери од регионот со најважните точки од новата стратегија за кредибилна перспектива за проширување и зајакнат ангажман на Европската унија со Западниот Балкан. Со стратегијата, Европската комисија ја потврдува европската иднина на Република Македонија како географски дел од Европа кој ќе стане и дел од политичката структура на Европската унија. Сосема на место е определбата дека Унијата треба да биде посилна пред да стане поголема, а Република Македонија е подготвена да го даде својот придонес во таа насока. Од наша страна ја афирмираме уште една силната желба и посветеност за длабоки внатрешни реформи, без одлагање, со лидерство и одлучност да ја изодиме оваа клучна делница од патот кон нашето пристапување во Европската унија. Пристапувањето на Република Македонија кон Европската унија директно влијае врз подобрувањето на животот на граѓаните. Нам и на сите граѓани ни е јасно дека колку сме поуспешни во остварувањето на домашниот реформски план, толку побрзо ќе пристапиме кон Европската унија, но и толку побрзо ќе се подобрува секојдневниот живот на граѓаните на Македонија. Во стратегијата се гледа дека Европската унија ги препознава досегашните резултати на Република Македонија и се оддава признание за нашиот напредок. Не очекуваат уште неколку исклучителни важни активности за да ја направиме оваа 2018 година историска година за Македонија. Пред се, очекуваме извештајот на Европската комисија да го забележи значителниот напредок постигнат од владата на планот на домашните реформи. Позитивниот извештај и обновената безусловна порака ќе даде дополнителен поттик на внатрешните реформски процеси, но и на понатамошното напредување на добрососедските односи. Од самитот на ЕУ Западен Балкан во мај во Софија очекуваме да се создаде иновативна агенда по примерот на Солунската, која јасно ќе го трасира предпристапниот пат во Европската унија врз основа на предлозите од стратегијата. Силно сме уверени дека во јуни 2018 година Советот ќе донесе одлука за почеток на пристапните преговори. Работиме на обезбедување на поддршка од сите земји членки. Од самитот во Лондон во јули 2018 година очекуваме продолжување на Берлинскиот процес, зајакнување на регионалната соработка и поврзување со конкретни чекори кои го подобруваат животот на граѓаните на државите од Западен Балкан. Почитувани, во разговорот со председателот Јункер укажав на фактот дека во напорите за унапредување на добрососедските односи Република Македонија фокусот го става на градење нови мостови на соработка, отворен диалог заснован на меѓусебно почитување. Затварањето на долгогодишните отворени прашања не е едноставен потек. Се работи за сензитивни прашања за нашите граѓани. Охрабрени од договорот за пријателство со Бугарија, продолжуваме со сериозна посветеност за надминување на клучниот проблем што Грција го има со нашето уставно име. Заедно со премиерот Ципрас работиме посветено на затварање на овој долгогодишен и мачен проблем, чие решавање ќе го отвори патот за интеграција на Македонија во Европската унија и НАТО. А тоа за нашите граѓани ќе значи и обезбедување нови инвестиции, нови работни места, повисоки плати и подобар живот за граѓаните. Во врска со овој проблем, за владата на Македонија е прифатливо име со географска одредница која ќе направи дистинкција меѓу нашата држава и регионот во Грција. Сепак, инсистираме на решение кое ќе овозможи трајно и одржливо затварање на спорот со почитување на достоинството и идентитетот на двата народи и двете држави. На крајот, наша е должност да превземеме одговорност за оваа историска можност да го решиме ова отворено прашање меѓу двете земји. Благодарам.